Енергетската криза ги погоди образовните институции во Тетово. Училиштата мора домаќински да менаџираат со нафтата за објектите да бидат затоплени, особено овие денови кога температурите на воздухот се ниски, а поради ковид протоколите мора и да се проветрува на секој 2 часа. Од управата на медицинското училиште по реакциите на делот родителите дека училниците каде што учат нивните деца не се доволно топли, велат дека засега состојбата е под контрола. Искрено кажано, ние се обидуваме максимално, што би се рекло, домаќински да го менаџираме процесот на грејењето. Ние сме свесни за тешката ситуација во која се наоѓаме општо, како држава, како општество, во смисла на цените со кои се соочуваме. Заради варирање на цените, ние се обидуваме и максимално го менаџиравме и сега за сега имаме. Сега дали ќе ни помогне и времето како ќе завршиме се до крај, тоа ќе треба да го видиме. Од секторот за јавни дејности при Општина Тетово потенцираат дека тоа е глобален проблем, бидејќи поради покачувањето на цените на енергенсите, средствата на блок дотациите кои ги имаат училиштата не стигнуваат. Велат дека во некои училишта мора да се прават рестрикции во грејењето, затоа што и снабдувачите не можат да обезбедат нафта. Значи, компаниите што соработуваат со училиштава и што ги снабдуваат училиштава со нафта, не можат да добијат и нафта од страна од рафинерија. Ради тоа, ние дојдовме до ситуација за да направимо од време на време рестрикции. Протоколите кажуваат дека на секој 2 часа училиштава треба да ги отворат прозорите и кога се отворат тие мора да се исклучи парно грејењето за да се направе тоа и после пак ќе ги вклучат. Од секторот велат дека управите на училиштата си помагаат меѓу себе. Тие кои имаат им позајмуваат нафта на оние кои немаат.